Новите 15 советници во општина Ново Село денеска седнаа на своето место во советот. На конститутивната седница, советничката од СДСМ Валентина Попова беше избрана за претседател на советот на Ново Село. Довербата која добив денес и довербата која добивме на изборите ни претставува огромна обврска да ги исполниме ветувањата и општина Ново Село да ја направиме убаво место за живеење. Ветувам дека, како претседател на советот, ќе се грижам подеднакво за сите советници, без разлика дали се од власт или опозиција. Советот мора да биде место каде ќе се решаваат проблемите на граѓаните на општина Ново Село, а не арена на партиски препукувања, бидејќи за тоа не сме избрани. Започнуваме да работиме во интерес на секој наш граѓанин. Успешно работење, но и заедничка соработка за, како што рече, доброто на граѓаните и општината им посака и градоначалникот на Ново Село. Најпрво, од лично мое име и од функцијата градоначалник, сакам да ви честитам денес за верификацијата на вашите мандати, со надеж дека ќе успееме да се надминеме и самите себе во носењето на одлуки, се во функција на населението во општина Ново Село и во интерес на општина Ново Село. Мислам дека тоа ќе го успееме со заедничка соработка. Јас како градоначалник ви ветувам дека ќе работиме исклучиво во интерес на граѓаните на општина Ново Село. На изборите на 15 октомври во Ново Село гласале 50,33% од вкупно запишаните. Советничката листа на СДСМ освои 51,73%, со што доби осум мандати во советот, а еден помалку доби советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ, за која гласале 45,6% од излезените гласачи.